Карциномот на дојката сѐ почесто се појавува помеѓу младите жени, или 75% од жените се соочуваат со оваа болест. Тоа беше причина вчера вечер во салата на Советот на општината претставници од Здружението Борка за секој ден и доктори од клиниката Аџибадем Систина да одржат предавање на жените од Кочани и регионот и да ги насочат на тоа што треба да направат доколку се појави карцином на дојката. Организатор на предавањето е Бибе Додева, која ни изјави. Наша цел како здружение е што порано жените се обратат на таков преглед, што порано откријат некаква промена, особено во дојките, која што ќе може понатаку успешно да се излечи, така ќе имаме повеќе успешно оздравени жени и успешни приказни. И тоа ни е целта во целиот овој Розев караван. Токму затоа со Аџибадем Систина клиничката болница, докторките кои што се од таму, правиме вакви предавања веќе во доста градови, значи, низ Македонија. И сметаме дека на тој начин, значи, ќе можат жените повеќе да се запознаени со самите симптоми, значи, зошто да се обратат, како да се обратат, дека секоја грутка, на пример, не значи дека е веднаш карцином, меѓутоа што понатака да направат, нели, во своето, да кажем, преглед, систематски преглед. Иако повеќето од жените знаат, сепак не посетуваат редовно прегледи, а докторите специјалисти велат дека карциномот на дојката е излечлива болест, меѓутоа доколку навреме се открие, 95% од жените се излекувани од оваа болест. Карциномот на дојка е во пораст и во нашата земја, како и во целиот свет. Не само што расте бројот на пациенти кои што се дијагностицирани со оваа болест, туку и возрасната граница паѓа и сѐ почесто се среќаваме со голем број на пациенти кои што се на млада возраст, па дури и 20 и нешто години. Од тој аспект е исклучително важно да се подигне свеста за редовни прегледи на дојката, бидејќи кога жената не го чувствува проблемот, односно ако редовно оди на мамографски прегледи, ултразвучни прегледи, тогаш може карциномот на дојка да се многу рано открие, односно да се открие во фаза кога е дури и во инситу стадиум, односно кога лекувањето е едноставно и излекувањето е гарантирано. Значи, денешно време карциномот на дојка се лекува. Ако е откриен во ран стадиум, значи излекувањето е малтене гарантирано. 95% од жените во ран стадиум се излекувани од карцином на дојка и заради тоа е потребно да тие доаѓаат на време на контрола. Значи, што значи рано откривање на карцином на дојка? Значи, за прв стадиум, односно малку порано откривање на карцином на дојка, зборуваме доколку карциномот е во димензија од 2,5 сантиметри. Во нашата болница, во клиничка болница Аџибадем Систина, ние секојдневно се среќаваме и откриваме карциноми со димензии не сантиметар, 2, 2,5 за прв стадиум, туку 3, 5, 6 милиметри, односно во инситу фази, кога апсолутно и лекувањето е различно. Значи, не се вади целата дојка, дури ни дел од дојката, односно само туморот се вади, кога нема потреба од хемотерапии и тешки некои други терапии, односно кога излекувањето е гарантирано. Заради тоа би сакала да апелирам да жените станат свесни, редовно да доаѓаат на мамографски прегледи, бидејќи ниту е прегледот страшен, ниту е лекувањето проблематично ако се започне на време, а оздравувањето е гарантирано. На крајот од предавањето, жените од Кочани и регионот поставуваа прашања до лекарите, сѐ со цел подобро запознавање за оваа болест. Розевиот караван Борка за секој ден веќе втор пат одржува вакво предавање во Кочани, а за во иднина најавија дека повторно ќе дојдат во посета на нашата општина.